Представници од Центарот за социјална работа на Кочани, предводени од директорката Весна Данева, во име на владата на Република Македонија, донираа пакети со храна и облека на настрадалното семејство Јорданови од село Горни Подлог, чија семејна куќа се урна од поплавите и наредените води пред десетина дена. Се наоѓаме сега во Горни Подлог, инаку имаме поплавени семејства, станува збор за околу 30-тина поплавени семејства, што се и во Чешиново, Облешево, во Жиганци, во Уларци, и овде во Горни Подлог на Обштина Кочани, оваа територија. Инаку донацијата се, втората фаза е донацијата во облека, има во средства за лична хигиена, односно прашоци, теписи, пегла, така натаму, направивме пакети на за секој од нив и потоа ќе следува и трета фаза понатаму, нели, во мебел, на кој што е оштетено. Ова е втора помош што владата ја доделува на ова семејство. Почетна да се состоеше во финансиски средства од 250 евра, кои веќе се пристигнати на нивната сметка, истакна директорката на Кочанскиот центар за социјална работа Данева. Како што најави таа, будно ќе се следи состојбата со семејството на Елена и Јордан Јорданови и нивните две деца, и во рамките на можностите ќе се помогне во санирањето на состојбата. Помош во обнова на семењата куќа најави и општина.